Со доаѓањето на мојот мандат, еве, 3 години веќе, во добра соработка со ЈПА Национални шуми, трета година поред спроведуваме пошумување есенско. Оваа година продолжуваме исто како и на ланската, на Дуродол, каде што посадуваме 10.000 садници чембрес, заедно со јавното претпријатие Национални шуми и со подружницата во Кавадарци Бор. Оваа тенденција на пошумување, јас само можам да кажам дека, еве, заедно и со претставниците од Национални шуми се договоривме да продолжи во иднина, затоа што станува стварно збор за еден лош терен, за едно ерозивно подрачје, каде што може во иднина да биде и загрозувачки и за самото месно население. Тука морам да се заблагодарам за Национални шуми за максималната поддршка во делот на пошумувањето, меѓутоа и да ветиме дека општина Кавадарци до година ќе одвои поголем буџет за пошумување на садници, така да заедно со бизнис секторот, Евроникел, јавното претпријатие Комуналец и останатите компании кои што се вклучија во оваа акција континуирано, мислам дека ќе го постигнеме посакуваниот ефект, а тоа е да тоа подрачје од 40 хектари биде озеленето и не биде ерозивно во иднина. Голема благодарност до општина Кавадарци и до градоначалникот на оваа искажана соработка. Соработката, како што кажа градоначалникот, почна уште пред 3 години. Ние, како јавно претпријатие, вршиме сондирање, односно истражување на терените. Овој терен беше обележан како високо ерозивен, зафатен со силна ерозија. Причината била, некогаш овој терен бил покриен со вегетација, меѓутоа со уништувањето од страна на човекот и од страна на климатските фактори, се дошло до ваква ситуација на обесшумен терен, кој под влијание на негативните климатски фактори, значи, предизвикал силна ерозија. Рековме, тој го детерминиравме како многу значаен, посебно за општина Кавадарци, наидовме на соработка со општината и почнавме 2018 година. За овие 3 години се пошумени околу 40.000 садници, значи оваа година се врши и пополнување и пошумување, бидејќи кај нас, според шумарската пракса, после 2 години го гледаме, следиме прифатот, доколку тој е послаб, вршиме повторно пошумување и вршиме сега и ново пошумување на нова површина. Целта е да го уредиме ова сливно подрачје, односно да ја вратиме вегетацијата на ова подрачје, бидејќи тоа е сливно подрачје кое припаѓа на сливното подрачје на реката Луда Мара, кое што во минатото, вие кавадарчани знаете подобро, се викала Велика река. Од минатиот век има две-три катастрофи, што предизвикало огромни поплави и катастрофи во Кавадарци. Целта на ова пошумување е, значи, да го облагородиме овој терен, да го озелениме, за да не се случат во иднина било какви катастрофи и за местното население и за регионот пошироко. Нова вест! Синета во лименка од 250 милилитри. 100% свеж вкус на вишна, мултивитамин и портокал. Синета, 100% свеж вкус од Синалко. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом. Брзини до 1000 мегабити во секунда. Цени веќе од 650 денари.